Стефче Јакимовски, Тодор Чепреганов и Чедо Саздовски ќе бидат првите тројца на Гром во тројката, тврдат партиски извори за ТВ Стар. Континуираните предлози по местните организации, овие три имиња ги исфрлиле како најголеми адути на членството, врз чиј авторитет ги темелат очекувањата за добар изборен резултат. Имено и Чепреганов и Саздовски се универзитетски професори со голем научен труд зад себе и истакнати спортски и обшествени активисти, но и пресудно за членството на Гром било и нивното потекло. Имено Чепреганов е со штипски, а Саздовски со пробиштипски корени. Останатите кандидати би требало да бидат главно млади личности кои досега политички воопшто не биле активни. Сепак, секе се знае до вторник кога ќе биде направена конечната листа. Општинските организации има доставено предлози до извршниот одбор, сега ќе бидат разгледани предлозите и конечните листи до вторник ќе бидат готови. Мостот во Штип, но и обвинувањата за тоа кој градел, а кој крадел, и денес беа тема на партиска пресконференција. Откако вчера ВМРО ДПМН го обвини СДСМ дека само зборува, а ништо не прави, СДСМ денес го возврти ударот. Во време на ВМРО ДПМН единствено реално станаа проекти од типот на Триумфалната порта, лавови, шмизли, мачки, бикови, тркала кои никнуваат како печурки после дошт во Скопје, а се вадите со одговорот дека нема финансиски средства во општинските каси за решавање на локалните проблеми. Освен партиите, за изборите се подготвуваат и институциите. Околу 7000 полицајци деновиве минуваат посебна обука за постапување за време на изборите. Нашите очекувања се дека нема да има потреба од никакви вонредни обезбедувања или дополнителни ангажмани и во рамките на вообичаеното редовно работење ќе може да одговориме на сите задачи кои стојат пред нас во кампањата за председателските избори. Потоа, нели, согласно роковникот објавен од ДИК, во моментот кога ќе почнат и парламентарните избори, ќе се прилагодиме на ново настанатата ситуација. Инаку, сите председателски кандидати ќе добијат 24 часов на полициска заштита. До сега барање за тоа има поднесено само кандидатот на Гром, Зоран Поповски.